Почитувани, денеска во студиото на Македонската информативна агенција ја започнуваме серијата интервјуа за парламентарните избори 2024 година, што ќе се одржат на 8 мај. Прв наш гостин е председателот на Социјалдемократскиот сојуз, господин Димитар Ковачевски. Господине Ковачевски, добре дојдовте во студиото на НИА. Првото прашање што би сакала да ви го поставам е како го оценувате до сегашниот тек на кампањата, имајќи предвид дека кампањата за председателските избори започна пред 10-12 дена, додека кампањата за парламентарните избори почнува. Најпрво ви благодарам на поканата и на честа да бидам прв гостин во овој серијал на интервјуа кој што ги имате во рамки на предизборната кампања. Во однос на председателската кампања, можам да кажам дека таа се одвива во еден нормален демократски тек. Колку што можам да видам, реториката до пред неколку дена беше навистина демократска и смирена. Вие медиумите исто така добро знаете, како што знаеме и ние политичарите, дека како што се доближува денот на изборите, така и реториката знае да стане пожестока. И тоа сепак мислам дека со одредени исклучоци, председателската кампања до сега се одвива во еден демократски амбиент, каде што нашиот председателски кандидат, Стево Пендаровски, ја образлага својата програма, својата визија за една Европска Македонија. Истото се однесува и на моите настапи во дел од неговите митинзи. Од утре започнува и кампањата за парламентарните избори, на која што кандидатите за пратеници од листата на коалицијата за Европска иднина ќе ги поминат сите населени места во државата, каде што ќе образложиме нашата програма, каде што ќе образложиме нашиот јасен план за држава која што ќе биде просперитетна, која што ќе го продолжи својот процес на европско интегрирање и држава Северна Македонија која ќе стане земја членка на Европската унија. Има ли мешање однатур во кампањата кај нас? Особено се чувствува, има одредени коментари во јавноста, особено последни веднови, како се отворија одредени регионални прашања, дека би можело да има мешање во кампањата и во изборите кај нас. Чувствувате ли такво нешто, имате впечаток дека би можело тоа да се случи или веќе се случува? Какво е вашето мислење? Гледате, ние имаме изградено навистина на сериозни институции во делот на спроведувањето на изборите и во секојдневниот живот. Северна Македонија е земја членка на НАТО, држава во која што институциите се навистина напреднати во однос на она што беа пред 32 години, односно од независноста. Секако дека има обиди и мешање на трети страни, не само во изборите, туку и во секојдневниот политички живот во Македонија. Тука пред се мислам на држави кои што не сакаат да ја видат Македонија како дел од Европската унија и кои што сакаат да имаме отворени прашања и отворени конфликти не само во Македонија, туку и во регионот. И тоа сепак сметам дека ние како држава имаме и капацитет, имаме и луѓе, имаме и институции кои што ќе овозможат граѓаните да го дадат својот глас на најдемократски начин на овие избори. Секако дека и од моите изјави кои што сум ги давал во минатото, меѓутоа од изјави на наши стратешки партнери, на високи представници, се чувствува во Македонија влијание на трети страни, особено на оние кои што се поврзани со Русија или со некои нивни сателити, кои што преку поединци, преку политички партии или преку одредени организации сакаат да влијат на наметнување на реторика поинаква од онаа која што граѓаните на Македонија сакаат и ја заслужуваат. Меѓутоа, сепак сметам дека најгласни ќе бидат оние кои што се предводени од коалицијата за Европска иднина и кои што ќе убедат, кои што кандидати ќе успеат да ги убедат граѓаните, односно да им објаснат дека единствениот вистински правец и единствената вистинска цел за Македонија е полноправно членство во Европската унија. Кој е вашиот став за Отворен Балкан, имајќи ги предвид последните изјави дадени од високи функционери, македонски функционери, зборувам вчера, пред неколку дена, останувате ли на ставот за поддршка на Отворен Балкан, односно Македонија да остане како дел од оваа иницијатива? Имаше одредени бенефити од оваа иницијатива, се очекуваше според плановите што претходно, за кои што претходно зборувавте и вие, но и другите учесници во Отворен Балкан, дека би се очекувале и во иднина одредени бенефити. Останувате ли на ставот дека ние треба да останеме дел од Отворен Балкан?
Ете, Отворен Балкан е една оригинална иницијатива која што потекнува тука од регионот. И тоа е иницијатива формирана од три држави, од Македонија, Албанија и Србија, и која што е заснована на четирите слободи на Европската Унија. Та во својата суштина, во својот фундамент ги има постулатите на функционирањето на Европската Унија, а тоа е слободното движење на луѓе, слободно движење на капитал, на производи и слободно движење на услуги. И кој ќе ги погледнете иницијативите кои што беа направени во рамки на Отворен Балкан, тие се токму тоа. Јас би сакал да почнам од резултатите на тоа што се постигна. Ние први имаме зголемена трговија помеѓу Македонија и Србија благодарение на таа соработка за 50%, помеѓу Македонија и Албанија за 40%, а вкупно зголемениот обем на трговија е 25% помеѓу трите држави. Тоа е резултат прво на подобрата соработка помеѓу не само политичките представници, туку пред се преку подобра соработка на деловната заедница. Бидејќи на сите состаноци на Отворен Балкан присуствуваат представници на компаниите, односно на стопанските комори, кои што таму разговараат за оно што е потребно да се спроведе. И доколку погледнеме наназад, имаме воведено зелени ленти за земјите, односно за превозниците од земјите од Отворен Балкан. Подоцна направивме и усогласување на фитосанитарните контроли во делот на трговијата со земјоделски производи и преработки од земјоделски производи. Порано беа потребни три дозволи, сега само една, кои што се усогласени. Во делот на мобилноста на младите, на работниците, веќе знаете дека се подпишани договори кои што возможуваат непречено работење и преку националните портали на работници од Македонија, Србија, Албанија во трите држави и признавање на дипломите во одредени дејности, пред се тука мислам на медицината и на другите науки кои што се сметаат за оние кои што можат да придонесат за подобар развој на една држава и за унапредување на услугите, и низа на други поволности кои што беа направени пред се заради граѓаните и заради деловната заедница. Да, од друга страна, политичарите, знаете како во изборите ја даваат изјави што треба, што не треба. Јас останувам на ставот дека регионалната соработка е исклучително важна. Постојат 72 регионални иницијативи во Западен Балкан. Една од нив е Отворен Балкан. Исто така има една многу позначена иницијатива, која што е Берлински процес, во која што учествуваат сите земји од Западен Балкан. Меѓутоа, таму има еден проблем, што ниту една иницијатива не е заживејана со оглед на тоа дека секогаш постои проблем во некоја држава. Например, во Босна не можат тие внатре да се договорат меѓу себе да ратификуваат некој договор. Потоа ќе се појави некој проблем помеѓу други две држави и процесот оди многу поспоро. Меѓутоа мислам дека и тој процес ќе биде забрзан со оглед на тоа дека сите држави имаат многу јасна предлога за зачленување во Европската Унија. Преговорите веќе ги отпочна и Македонија, и Албанија, Црна Гора, Србија. Веќе имаме земји членки на НАТО, тоа се Албанија, Црна Гора, Македонија, кои што сме земји членки на НАТО. Сметам дека помеѓу Србија и Косово диалогот треба да продолжи, за да можат да ги нормализираат своите односи согласно со Бриселскиот договор и согласно со разговорите кои што ги има во Охрид. И мислам дека на тој начин овој регион ќе се европеизира, ќе работиме многу повеќе заедно, многу повеќе на заеднички теми кои што на крајот на денот ќе резултираат со држави кои што ќе станат земји членки на Европската Унија. Да се навратиме сега на програмата на СДСМ и коалицијата за предстојните парламентарни избори. Вие ја промовиравте програмата, да. Но кои се главните столбови на оваа програма? И би ве замолила тука да се задржиме на едно од прашањата кое што беше многу актуелно во јавноста, а тоа е висината на платите. Програмата на Социјалдемократскиот сојуз представува еден апсолутно логичен континуитет на тоа што го направивме во изминатите 7 години. Вие знаете дека ние 7 години имавме одговорност да ја водиме владата на Република Северна Македонија заедно со коалиционите партнери. Во текот на тие 7 години се разбира дека беа направени грешки. И ако некој во ова студио може да преземе одговорност за тие грешки, тогаш тоа сум јас. Бидејќи тој што работи може да погреши, меѓутоа онекој што ќе ги признае грешките, тоа значи дека и може да се подобри. Пред се тука мислам на потребата за понатамошно напредување на животниот стандард на граѓаните. Со оглед на високите цени кои што ги имаме заради војната во Украина, потоа унапредувањето на владењето на правото и на подобра борба против корупцијата, и тоа се трите работи кои што најмногу ги загрижуваат граѓаните. Од друга страна, направивме една работа исклучително
важна и, и ја направивме апсолутно правилно, а тоа е зацртавме јасна визија и јасен пат на Северна Македонија во Европската Унија. Ние донесовме тешки одлуки како коалиција и како Социјалдемократски сојуз на Македонија за влез на државата во НАТО. Сега гледаме што значи да се биде земја членка на НАТО во време кога има конфликти на сите страни и во Европа и на Блискиот Исток. И исто така отпочнавме преговори со Европската Унија со заштитен македонски јазик, заштитен македонска култура и заштитен македонски идентитет, кои што веќе никој не ги доведува во прашање. Ние практично ги како Социјалдемократски сојуз на Македонија и лидерите кои што ги предводија и партијата и државата, било тоа да се претседател на држава или премиер на влада, обезбедивме македонскиот јазик, македонскиот идентитет да станат дел од Обединетите нации, дел од НАТО и дел од Европската Унија. Во однос на програмата 2024-2028 година, таа има 7 столбови. Првиот столб се однесува на економијата, која што ќе обезбеди европски стандарди. Вие знаете дека ние во услови на голема криза ги зголемивме платите неколку кратно минималната плата од 8000 на 22500 денари, просечната плата ветивме 500 евра, остваривме 650 евра. Во новата програма имаме плати од минимална плата од 600 евра забележани во програмата и 1100 евра просечна плата. Вие ме прашавте дали е тоа можно? Да, можно е. Господи Ковачевски, како стасавте до овие суми? 1100 евра за плата, 600 евра минимална плата, понатаму во вашата програма се споменуваат и одредени суми кои што се поврзани со пензионерите, поврзани со младите. Како стасавте до овие проценки, врз основа на кои економски параметри ги создадовте овие бројки? Да, овие бројки се продолжение на добрите економски политики кои што ги имавме во изминатите години. Ние работевме, повторувам уште еднаш, во услови на најголемата економска и енергетска криза по Втората светска војна, предизвикани заради прво пандемијата со COVID-19. Никој не очекуваше дека на европскиот континент ќе има војна во Украина заради нападот на Русија. И подоцна почна и конфликтот на Блискиот Исток, кој што направиа дисторзија на каналите на снабдување, големи инфлаторни притисоци, завршија децениите на ниски каматни стапки и ниски инфлаторни стапки, и светот влезе во една нова турбулентна реалност, би кажал. Во тие услови ние обезбедивме нова методологија за раст на пензиите, низ отворен диалог со Сојузот на пензионери. Денес имаме пензии кои што се за 50% поголеми во однос на 2016 година и тие два пати годишно ќе растат согласно со растот на просечната плата и растот на трошоците за живот. И истото тоа се однесува и на минималната плата, која што денес е 22500 денари, тоа е три пати повеќе или четири пати повеќе од оно што беше во 2016 година, односно 8000 денари. Заради стабилниот амбиент, како земја членка на НАТО, гледате дека и странските директни инвестиции се дупло поголеми од тоа што беа во 2016 година. Ние минатата година имаме 700 милиони евра странски директни инвестиции во однос на 300 милиони евра колку што беа во 2016 година. Воведовме поддршка на македонските компании за прв пат и со 100 милиони евра обезбедивме економски циклус од половина милиарди евра инвестиции кај домашните компании, кои што обезбедија 5000 нови домицилни домашни работни места и секако дека низа на други мерки кои што влијаја на зголемување на платите. Втората работа е што парите во буџетот се наменети на вистина на продуктивни цели, односно на зголемување на инвестициите. Во последните две години имаме најголема реализација на капиталните инвестиции, што повторно создава работни места во државата и тоа е резултат исто така и на намалувањето, резултира со намалување на невработеноста од 25% колку што беше во 2016 година. Ние денес имаме 12% невработеност и проектираме 7% невработеност во 2028 година. Сето тоа влие на зголемување на продуктивноста, влие на поголемо ценење на работниот труд од страна на работодавачите, и секако и промените во структурата на економијата во државата, бидејќи вие гледате дека денес најбрзо растешки индустрии во државата се аутомотив индустријата, потоа софтверското програмирање, има голем број на македонски компании кои што исто се поддржани и од владата, согласно со добрите даношни политики кои што ги имаме и кои што овозможуваат и поголема вработеност и поголеми плати. Да се навратам на програмата, вториот столб на програмата е правичност и поголема правда за граѓаните. Имаме јасни 41 мерка во однос на
во однос на напредувањето, наблюдењето на правото и борбата против корупцијата. Тие се резултат на оценската мисија која што во време на мојот мандат е нарачана и договорена со Европската унија направена. И уште само една да мерка во корист на времето да бидеме малце пократки во однос на програмата, да очекуваат граѓаните да слушнат и одговори на некои други прашања. Да, ќе ги набројам главните поенти кои се, значи предвидуваме ветинг не само во правосудството и во обвинителството, туку и кај политичарите, меѓутоа и кај оние кои што во текот на независноста на Македонија на различни начини успеале да стекнат средства со кои што можат да има влијание, да имаат влијание и во медиумите, меѓутоа и во другите сфери на општеството. Потоа имаме многу јасен дел во однос на младинските политики кој што беше работен заедно со социјалдемократската младина. Многу јасен дел во однос на унапредувањето на одбраната и безбедноста и секако дел со конкретни активности и мерки за зачленување на Северна Македонија во Европската унија до 2030 година, како и дел за грижа за сите во кој што се однесува на унапредувањето на правата на пензионерите, на младите и на сите други категории на граѓани. Ке се навратам јас пак на платите, бидејќи тоа е едно од прашањата кое што е многу важно, односно сите граѓани чекаат нешто, некоја информација во однос на платите. Доколку СДСМ остане на власт, доколку вие станете повторно премиер, кога би можело да се очекува повторно зголемување на платите? Методологијата за зголемување на платите на минималната плата, вие знаете дека е регулирана со закон и секоја година имаме усогласување на минималната плата со зголемените трошоци за живот и со зголемената просечна плата во државата. Така да, согласно со тоа, не зависи зголемувањето на минималната плата и зголемувањето на просечните плати од политичка волја. И тоа е една од најголемите придобивки која што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и владата предводена од нас го има направено за граѓаните. Дури и денес, кога ќе погледнете, секој нов извештај на Заводот за статистика покажува дека имаме зголемување на просечната плата во државата, таа веќе ја дојде на 40.000 денари. Јас сум убеден дека ќе дојде до 1100 евра во 2028 година, а со влезот во Европската унија, просечната плата веднаш ќе биде 1300 евра, додека минималната плата ќе биде 800 евра. Зошто? Бидејќи државата ќе почне да функционира на заеднички пазар од половина милиарда евра, емпириските показатели за држави кои што влегле во Европска унија, а пред тоа не биле дел од Европската унија, покажуваат зголемување и на економската активност, на бројот на мали и средни предпријатија, покажуваат зголемување на бруто домашниот производ, на Словенија го дуплираше својот бруто домашен производ, Хрватска за една третина го зголеми бројот на мали и средни предпријатија, зголемување на странските директни инвестиции, бидејќи кога Северна Македонија ќе стане дел од Европската унија, тогаш голем број на компании ќе отвараат свои седишта во Македонија, бидејќи се едно е дали вашето седиште се наоѓа во Виена, се наоѓа во Берлин или се наоѓа во Скопје, или се наоѓа во Атина, со оглед на тоа дека се е тоа на заедничкиот пазар. И тоа се конкретните придобивки. Поголеми плати, поголеми пензии, подобар животен стандард, подобро владење на право, поголема борба против корупцијата, едноставно подобар животен стандард како што граѓаните го сакаат и го заслужуваат, ама тука дома, во Македонија, земја членка на Европска унија, а не да одат некаде по странство нашите млади за да живеат во Европска унија. Кога сме кај Европската унија, тоа е едно од најважните прашања на овие избори, прашање приоритет број 1, особено за вашата коалиција и за вас како премиер, имајќи ги предвид и претходните политиките на претходната влада. Можни ли се уставни измени пред формирање на влада, онака како што заговара албанскиот блок, или се можни уставни измени до нова година? Во изминатава недела имаме повеќе изјави кои што се поврзани со уставните измени. Ме интересира вашето мислење, вашите размислувања, според вашите информации, дали и кога можете да дојде до уставни измени за да можеме да ги продолжиме преговорите за поглавјата за влез во Европската унија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и јас имаме многу јасен став по однос на потребата од носење на уставните измени, бидејќи тие представуваат една од обврските кои што Северна Македонија ги има во делот на преговарачката рамка. Ние имаме многу јасна преговарачка рамка, која што обезбедува чист македонски јазик на преговорите и на Македонија во Европската унија. Вие бевте сведоци кога засветеа преговарачките кабини во Брисел со македонски јазик, целото законодавство се преведува на македонски јазик,
и во Брисел се отворија конкурси за работа за преведувачи на македонски јазик. Така да сите критичари дека ќе сме го изгубеле јазикот кој ќе влегувам во Европска унија, од тогаш молчат и ништо не кажуваат. Ние сме таму како македонци и со нашиот идентитет и култура веќе учествуваме во огромен број на активности кои што се случуваат во Брисел и во земите членки на Европската унија. Во однос на носењето на уставните измени, ние можевме да ги донесеме уставните измени и во текот на минатата година. Меѓутоа, ВМРО-ДПМНЕ и нивниот лидер немаа храброст тоа да го направат. На последниот самит на Европскиот совет, на кој што и јас присуствував во Брисел, Македонија го имаше најчистиот параграф во својата историја, кој што вели вака. Република Северна Македонија ги исполни условите од преговарачката рамка во делот на спроведувањето на скринингот. Ние завршивме скрининг за една и пол година, најбрзо од сите земји во регионот, останува да исполни својата обврска за уставните измени и веднаш, без никакво закажување и дополнителна одлука, да биде закажана втората меѓувладина конференција за отварање на преговарачките поглавја. Е, сега стасавме до прашање. И заради неодлучноста на ВМРО-ДПМНЕ, заради нивните блокади, кои што ги прават во текот на изминатите 30 години на европскиот пат на државата, ние имавме пенал во Брисел, кој што Македонија не го шутираше заради ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е накратко и најјасно што се случи. Сега имаме ситуација кога имаме повторување. Албански, да не наведувам поименично. Партија од Албанскиот блок, представници на Албанскиот блок услугуваат влада, уставни измени па влада. Другите кажуваат уставни измени до нова година за да може да поддржат формирање влада. Вчера имаме изјава од еден висок представник, парламентарец, кој што кажува дека ВМРО-ДПМНЕ би можела да прифати, односно да усвои уставни измени до нова година. Значи, според вашите сознанија, можни ли се уставни измени, кога се можни уставни измени? Значи, конкретно, дали имате сознанија дека уставни измени би можела да се случат пред формирањето на новата влада, или тоа сепак би било оставено за подоцна? Уставните измени јас ги имам подпишено и поднесено во Собранието. Значи, кога ќе решат и кога ќе соберат храброст другите политичари во државата, истите тие кои не собраа храброст за да го подржат членството во НАТО, и истите тие кои што не собраа храброст за да влезат во сала кога се гласаше договорот Фронтекс, каде што за прв пат имаме чист македонски јазик заедно со сите други јазици на Европската унија, одобрен од сите земји членки на Европска унија, вклучително и Бугарија и Грција, што беше незамисливо пред тоа. Истите тие кои што не поддржаа влез на Македонија во времето на Кирил Григоров во Обединените нации, истите тие немаат храброст и денес. Кога ќе соберат храброст, во секој момент можат да се јават во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и кај мене, да одиме во собрание и да ги изгласаме уставните измени, со кои што уставни измени ќе влезат делови од други народи во нашиот устав, бидејќи ние веќе имаме делови од други народи во уставот, вклучително и бугарскиот народ, каде што ќе се направи за прв пат јасна дистинција во еден документ, дека има македонски народ и делови од бугарски народ, со што се побива старата ВМРОвска теза, дека ова е регион во кој што има еден народ во две држави, сега за прв пат имаме македонски народ и делови од бугарски народ, кога ќе соберат храброст за тоа, нека се јават, сакаат предизбори, сакаат поизбори, сакаат на ден на избори, сакаат во 12 на пладне, сакаат во 12 на вечер, сакаат во 3 попладне, сакаат во 3 сабајле, ние сме подготвени да ги донесеме потребните одлуки за иднината на државата. Да се навратиме на изборите. Колку претеници очекува СДСМ и коалицијата на овие избори? Ние очекуваме прво победа на председателскиот кандидат Тево Пендаровски. Добро. Мнозинство со кое што ќе формираме проевропска влада, со која што Северна Македонија ќе го исполни она што го очекуваат граѓаните, а тоа е се она што е наведено во програмата на СДСМ и во делот на економијата и во делот на владењето на правото, борбата против корупцијата, грижата за сите, европската иднина, безбедноста и одбраната и секако подобриот живот на младите, и ќе обезбедиме членство на државата во Европската унија со еден многу јасен план. Ние знаете дека кога го презентиравме планот во делот на Европската преговарачка рамка, кажавме дека започнува скринингот во јули 2022 година, дека тој ќе заврши до декември 2023 година
И така и беше, за една и пол година го завршихме. 1000 професионалци учествуваа во скрининг процесот, се одржаа над 100 состаноци во Брисел, над 1000 презентации. Беше признаено од страна на Европската комисија дека Македонија тоа квалитетно го заврши. Ние веќе добивме извештај за 2 кластери, 2 поглавја, веќе се подготвени и за затворање во моментот кога ќе бидат отворени од сите оние кои што се дел од Европската преговарачка рамка. И на тој начин сакам само да ве уверам дека имаме и многу јасен план, кој што е детализиран и во делот на човечки ресурси, и во време на тајминзите, и во делот на сите активности кои што треба да се направат. Трите патокази кои што се важни за во делот на преговарачкиот процес веќе се подготвени и веќе се испратени во Брисел. Тука се однесува на реформите во јавната администрација, на владењето на демократијата и малцинските права, и тоа е веќе направено. Знаете дека Европската унија отпочна и еден нов план. Сепак, за... Сепак, не ми ги кажувате бројките. Колку мандати очекувате? На 61 ќе има коалицијата на... Коалицијата? За европска иднина и коалиционите партнери, и ќе формираме проевропска влада со која што Северна Македонија ќе има многу јасен правец во однос на тоа каде ќе се движи и како ќе обезбедиме подобар европски животен стандард за граѓаните. Со кој дел од програмата целите кон неопределените гласачи? Имајќи предвид дека сите политички партии на овие избори очекуваат гласови од неопределените или од граѓаните кои што се уште размислуваат за кого да го дадат својот глас. Јас го почитувам секој глас, без разлика дали е член, симпатизер или е, вие како што велите, неопределен во делот на изборите. Секој глас е важен. И секој граѓанин представува глас на изборите, и граѓаните добиваат суверено право да одлучуваат на тој ден како ќе биде водена државата во иднина. Јас веќе на почетокот ви кажав дека знам што ги загрижува граѓаните. Бидејќи ако некој знае што е она што ги загрижува, тогаш тоа сум јас, и ако некој треба да преземе одговорност за грешките кои што се направени, тогаш тоа сум јас, и јас сум подготвен тоа да го направам. Значи, ние знам дека ги мачат луѓето високите цени, и затоа воведовме низа на мерки со кои што инфлацијата веќе ја ставивме на ниво од 3 до 4% во изминатите веќе 6 месеци. Имаме многу јасен план во делот на владењето на правото, со 41 мерка кои што се конкретни. Значи, не мерки кои што се фиктивни и кои што се виртуелни. Конкретни. Значи, на првиот ден кога ќе формираме влада, јас ќе поднесам уставни измени во делот на реформи на судскиот совет, во делот на изборот, трајањето на мандатите, што е тоа истакнат правник, начинот на санкционирање, оценување и така натаму на секој член на судскиот и на правосудниот и обвинителскиот систем. Истото тоа се однесува и на политичарите. Знам дека граѓаните ги се незадоволни од начинот на кој што раководеа добар дел од функционерите, без разлика на политичка партија, со голем број од државните претпријатија, јавни институции и така натаму. Тука можам да ви кажам дека ќе има голем број на промени во делот на оние кои што раководат. Ке има многу поголема дисциплина во делот на функционирањето на оние кои што има честа да раководат со државните институции, бидејќи морам да кажам дека во овие изминати 2 години јас не можев да се посветам на персоналното однесување на дел од оние кои што управуваа со одредени ресори, со оглед на тоа дека работевме во огромна криза и мораше 24 часа да работат тимови и на намалување на цените, и на обезбедување на електрична енергија, на субвенционирање на електрична енергија. Јас кога дојдов дента за премиер, немаше парно во градот Скопје. Успеавме да обезбедиме да тоа се случи. Не споменавте ДУИ, кој што беше ваш коалицијски партнер во владата. ДУИ деново излезе со став, односно со изјава, дека и ВМРО да дојде на вас и СДСМ, доколку биде прашање на формирање на влада, ќе мора да подржат бирање на председател во собрание. Кој е ваше став во прашање? Вие сте го кажале ставот. Нова постојано овие тези се вртат во јавност. Еве вчера имавме конкретно ова што ви го посочив, беше кажано од господин Тали Ахмети. Гледате, прво, јас кажав на почетокот дека во текот на кампањата ќе се кажуваат многу работи. Ние, како СДСМ, имаме многу јасен став уште од 2019 година, ова не е ново барање.
дека председателот на државата треба да се бира на непосредни избори, бидејќи председателот на државата треба да биде независна интегритетна фигура која што ќе биде коректив на политичките партии и кој што ќе ги представува сите граѓани, а не да ги представува политичките партии. И токму таков е председателот Стево Пендаровски. Председателот Пендаровски и јас сме имале прашања по кои што не сме се согласувале. Тоа може би на мене не би било многу драго, меѓутоа сум го почитувал на неговото мислење со оглед на тоа дека тој своите одлуки ги носи врз основа на едно пошироко гледање на работите од многу пограѓански аспект, а не од дневно оперативен менеджмент како што владата функционира. И затоа сметам дека овој начин на избор е најдобар избор за председател и така и ќе продолжи да биде во иднина. Тоа што Дуи смета дека мора да се прави, тоа тие може да си го кажуваат на нивните митизи, меѓутоа суверено право е на демократските институции, а тоа е парламентот во овој случај, да одлучува за тоа како ќе функционира државата. Ние имаме уставно уредување во кое што председателот на државата се бира од страна на граѓаните. Тука има една друга работа во кампањите кои што се водат, а тоа е дека, знаете како, партијата Дуи е голема партија, тие беа со нас во коалиција 7 години. Во тие 7 години успеавме да обезбедиме членство на државата во НАТО, успеавме да обезбедиме почеток на преговори со Европската Унија и успеавме да се справиме со пандемијата, економската и енергетската криза. Ја навистина многу блиско соработував со министри од сите политички партии. Тука пред се морам да ги истакнам министрите од економските ресори, кои што дел беа од Социјал-демократскиот сојуз на Македонија и дел од партијата Дуи, кои навистина на високо ниво професионално се извршува својата работа. Доколку се да само победи на изборите, со кого нема да коалицирате? Социјал-демократскиот сојуз на Македонија на првиот ден од почетокот на кандидационната постапка ги повика сите политички партии, сите невладини организации, здруженија, движења, поединци кои што се за продолжување на европските интеграции на државата, кои што сакаат да ја видат Македонија како дел од Европската Унија, кои што сакаат Македонија да биде фактор на стабилност како што стана во време на нашето владење на Западниот Балкан и во нашиот регион, дека се добро доедени во нашата коалиција. И тоа се потврди, гледате дека сите фундаментални партии кои што ја сочинуваат коалицијата за Европска иднина се дел од нашата коалиција, иако некои најавуваа на почеток од наши политички противници, голем дел ќе отиделе во други политички табори. Добро, тоа не се случи. Факт е дека отидоа. Некои отидоа, меѓутоа... Две, три, колку партии отидоа? Отидоа, меѓутоа не би сакал да тука многу полемизирам со оглед на тоа, видовте и тие што отидоа има некакви ставови, ние би може да се вратиме, па да не се вратиме. Меѓутоа, оние стожерните партии кои што се дел од Либералната интернационала, дел од Интернационалата на Зелените, ние сме дел од партијата на Европски социјалисти, се дел од коалицијата за Европска иднина и голем број на политички партии кои што ги представуваат, кои што представуваат етнички заедници од државата. Дополнително сите оние партии кои што не се дел од нашата предизборна коалиција, а кои што ги делат истите вредности за Европска Македонија, за подобар европски животен стандард, за владење на правото, за спроведување на ветинг во политичкиот и во правосудниот систем и во бизнис секторот, се тие кои што политички партии со кои што ние ќе правиме коалиција заради продолжување на сите овие политики и обезбедување на она што граѓаните го сакаат. Да финализираме со Европската Унија, следуваат избори за Европскиот парламент во јуни, потоа формирање на нова европска, членови во Европската комисија, нови и така натаму. А колку овие избори може да ја сменат политиката на Европската Унија, на Европската комисија кон нас, генерално, колку тоа може да влие на нашиот евроинтегративен процес? Гледате, ако ги погледнете распоредот на силите на европските избори, тогаш повторно може да се очекува дека клучен збор ќе имаат партијата на европските конзервативци, ИПП, потоа партијата на европски социјалисти, каде што Социјал-демократскиот сојуз на Македонија е дел, под председател на партијата на европски социјалисти е нашата бивша председателка Шекеринска, член на председателството е меѓународниот секретар на СДСМ Бојан Маричич. И тие имаат многу јасна политика во однос на земјите кои што сакаат да станат членки на Европската Унија, а тоа е подршка и изголемување на соработката. Не случајно, пред самите избори, беше европски избори, беше донесен и планот за раст на Западен Балкан, на кој што многу јасно се стипулирани
сите оние реформски процеси кои што треба да се направат во секоја држава, регионалната соработка која што треба да се унапреди и секако тоа да биде поддржано со финансиски пакет од Европската унија во вредност од 6 милиарди евра, 2 милиарди евра грантови и 4 милиарди евра поволни кредити кои што ќе бидат гарантирани од Европската унија, што значи дека ќе имаат многу пониски каматни стапки од она што би биле доколку само земјите индивидуално би ги земале од меѓународните финансиски институции на слободниот финансиски пазар. И тоа е она која што представува еден логичен континуитет на политиката на Европска унија во делот на проширувањето. Јас на вистина морам да изразам загриженост во однос на ставовите на нашиот политички противник ВМРО-ДПМНЕ, кој што еве и сега кога ќе видите нивната кампања, таму апсолутно не стои ништо во делот на интегрирањето со Европската унија. Тие предвидуваат некакви алтернативни сценарија, да, точно. Предвидуваат повторно некакви репреговарања со соседи, со Европска унија, кои што се утопија, кои што немаат никакв контакт со реалноста, и тоа најдобро потврда им дојде од еврокомесарите, кои што кажаа дека Европската преговарачка рамка е усогласена со сите 27 земји членки, таа обезбедува заштита на македонскиот јазик, идентитет и култура, и обезбедува преговори на Северна Македонија со Европската унија според копенхашките критериуми. И сега кога ќе ги земите изјавите на ВМРО-ДПМНЕ и на нивната кандидатка, тогаш ќе гледате дека тие ниво ставовите не се усогласени. Таа кажува едно, нивниот претседател кажува друго. Тоа само јасно покажува дека пред нас на изборите на 24 и на 24 април 8 мај имаме еден многу јасен избор. Избор на надеж со коалицијата за Европска иднина и избор на безнадежност, повторно заглавување во минатото, како што го гледавме 11 години, со Гордана Силјановска-Давкова и ВМРО-ДПМНЕ. Господи Ковачевски, пред да го почнеме интервјуто, ми кажавте дека за време на кампањава, во сите интервју и разговори со новинарите што ги имат, сте добили милион прашања, почнувајќи од вашите хубија, занимавање со спорт и така натаму, но ми се чини дека не сте одговорили на прашање кој ваш томилен на песна. Да. Добив голем број на прашања, имав голем број на интервјуа, дел се искочени, дел не се искочени, меѓутоа немаше прашање за тоа која ми е омилена песна. Имам две омилени песни. Едната ми е омилена многу одамна, тоа е Hey Jude од Beatles, и втората Unite Europe од Тото Кутуњо. Господин Ковачевски, јас ви благодарам за ова интервју, ви посакувам успешна кампања и се надевам дека на 8 мај ќе се сретнеме повторно и дека ќе ми кажете одредени ексклузивни работи. Ако можам да кажам така. Ви благодарам на интервјуто, ви благодарам на можноста да бидам дел од студиото на МИА, нашата национална информативна агенција, која што можам да кажам дека професионално ја извршува својата работа, за разлика од националниот телевизиски сервис, кој што треба да докаже што всушност се случува кај нив во делот на обвинувањата кои што ги има од страна на еден истакнат македонски независен новинар. Да истакнам уште една задоволство и да ги повикам граѓаните да се одлучат за председателскиот кандидат Стево Пендаровски и за коалицијата за Европска иднина, со која што на Македонија и обезбедуваме јасна визија, пат и денонощна работа за унапредување на животот, на владењето на правото, борбата против корупцијата и едноставно подобар животен стандард за сите граѓани да можат да го живеат тука во Македонија, а не некаде надвор во Европската унија. Европа да биде дел од Македонија и Македонија да биде дел од Европа. Ви благодарам. Ви благодарам и на вас.